Еве, вие сте на нашата арена, на нова стадионот. Малата стрелка е на 15, големата е на 18. Во друштво на Дамјан Шишковски, славниот голман на македонската репрезентација до 21 година. Со Александар ке зборуваме за, не знам дали ти е хоби или професија, Параглайдеризам. Параглайдерство. И хоби и професија. Параглайдерство. Тука заедно е и Маријана со нас и Бане и Јас како гостин, убаво така ме најави. Како гостинка. Спортски поздрав до сите гледачи кои што во овој момент сте на фреквенцијата на телевизија Нова. Одлични гости имаме, ќе збориме за параглайдерство, нормално за фудбал, како неизбежна тема од емисијата Индирект, но ќе зборуваме и за боксот, нешто подоцна. Секако ќе се осврнеме најпрво на оние двајца гости кои што се со нас во студиото и кои што ви ги представивме пред малку на самата најава. Но ќе започнеме ние со разговорот, само да се осврнеме на најновите спортски информации. Бане, што е во моментов актуелно од областа на фудбалот, но и од спортот? Најмногу има надпревари во италијанската серија, но ќе ги следиме сите надпревари секако топ 5 првенствата, па предлагам на брзина пред да почнеме со разговорот за да има простор и за муавет во студиото на телевизија Нова, да ги погледнеме резултатите на дел од шампионатите. Започнуваме со примера, со одигран надпреварот Леганец Малага 0-0, од 16:15 Атлетико Мадрид ја пречекува Севилја, од 18:30 Спортинг Хихон Гранада, под Депортиво Ла Корунја Селта Виго, и најинтересниот меч во Шпанија за денеска е дуелот меѓу Барселона и Валенсија. Да подсетам дека Реал Мадрид вчера победи и има +5 во однос на Барселона. Секако интересно ќе биде и во италијанското фудбалско првенство. Наполи победи кај Емполи со 3:2, водеше со 3:0, но на крајот мораше да се спасува за победата, дојдоа до 2-3 домашните. Во моментов Болоња Киево е 0:0, Кротоне Фиорентина 0:0, Самдорија Јувентус 0:1 до ова 19-та минута, 0:0 на Сардинија Калјари Лацио, Аталанта води против Пескара 1:0, од 18 часот Удинезе Палермо, Несторовски најавен во почетните 11, и последниот меч ќе се игра во 20:45 Рома Сасуоло. Во англиското фудбалско првенство Манчестер Юнајтед веќе освои 3 бода против Мидлсброу, се вадеше на силното темпо кое го има Юнајтед Мурињо, меѓутоа сигурен беше Юнајтед денеска на гостувањето кај Мидлсброу, кој останува во тешка борба за опстанок. Во теке првото полувреме на мечот Тотенхем Саутемптон 6-та минута 0:0, а подоцна играат Манчестер Сити Ливерпул, што е дерби на колото во германската Бундеслига. Вообичаено 2 меча за недела, Мајнц и Шалке ќе играат од 15:30, од 17:30 Борусија Менхенгладбах против Баерн Минхен. Тоа е навистина исклучително интересен меч, затоа што Лајпциг вчера загуби, доколку победи Баерн Минхен ќе има дури 13 бода предност во однос на изненадувањето во германската Бундеслига, и 3 меча во Франција се играат денеска, затоа подоцна. Злате, ете, толку сега за сега што се однесува до мечевите од топ 5 првенствата, сигурно има многу простори за разговор кај вас. Да, една работа не им ја откривме во најавата на гледачите, а тоа дека во ова студио ќе бидат председателите, бидејќи ние секогаш за секое место имаме председателите на фан клубовите, навивачи на Баерн Минхен и на Јувентус, двата клуба кои се во игра за освојување на овој пехар од Суперкупот, доколку еден од нив ја освои Лигата на шампионите, ќе го гледаме во Скопје на 8 август на Националната арена. Сега се фокусираме на нашите први гости, Александар и Дамјан Шишковски. На прва, си летал ли, пријателе, некогаш? Не. Си летал, ама не знаеш? Во воздух. Летавте кога го славевте пласманот на репрезентацијата до 21 година на Европското првенство. Прв пат историски една фудбалска репрезентација. Сега, после неколку месеци од надпреварот со Шкотска, ти доаѓаат истите чувства кои што ги имавте на Националната арена тогаш? Па не, тоа се доживува еднашка. Тие 90 минути буквално нас ни трае 24 сати. Чувството беше прекрасно, посебно кога судијата свирна крај на надпреварот, кога веќе знаевме дека Украина победи во Исланд.
тоа чувство, цел стадион кога вика Македонија, Македонија, едноставно полно ти е срцето, се осеќаш многу убаво. Денеска имаше отворен ден, дружба со репрезентацијата до 21 година. Најмалите дојдоа на терените во Фудбалската федерација да ве поздрават. Станавте идоли на најмладите. Тоа е најубавото чувство веројатно за еден спортист. Па да, тоа е едно од најубавите чувства. Тоа кај нас многу во клубовите, едноставно кога има публика, кога автограми, кога делиш, се чувствуваш како прав спортист. За жал тоа во македонските клубови го нема секојдневно, дали на тренинг да се потпишеш на дрес. Ние сега можам да кажам дека денеска колку и да се мали децата, кога се потпишуваш, се осеќаш како вистински фудбалер. Едноставно убаво ти е да се потпишеш на дрес, се осеќаш како прав спортист, сакам да кажам. Така да поминаш време со сите оние фанови, така, кои што дошле да се сликаат. Ајде да се вратиме малку, односно да се свртиме малку на параглајдерството. Веќе е започната сезоната за летање со параглајдер. Ми спомена дека ова се ваши месеци. Предпоставам дека добро ќе го искористите периодот, нели, за почесто вивнување во височините. Па да, параглајдерство е спорт кој што, да речеме, се практикува. Кој што некој не може да го изговори како што треба. Параглајдеризам. Да, значи спорт кој што се практикува, да кажам, од март до октомври, барем на оваа северна хемисфера, кога значи имаме топли воздушни струења, поволни, со кои што, со чија помош ние успеваме да фатиме некоја одредена висина и потоа таа висина да ја претвориме во некоја должина. Значи целата поента на летањето тоа е Физика. Па да, и физика. Значи комбинирано има и наука, да кажем, во летањето, значи да добиеш доволна висина и да можеш да отидеш да одесаш, да. Ова е видеоматеријал кој што ни го прати, се однесува на кое првенство? Кажи ни, ова е европско првенство, значи европско првенство што се одржа во Крушево оваа година. Бевме ние 5 репрезентативци, се леташе 14 дена, скоро секој ден се леташе. Најдолгите трки беа и по 120-130 километри. Се полетува од Крушево, се оди да речеме една трка до Прилеп, се лета до Битола, се лета до Пелистер и на крај се враќаме пак назад во Крушево. За сите лаици, како го знаете патот од Крушево преку Прилеп до Охрид и пак назад во Крушево? Па добро, тие што се од Македонија сигурно на памет го знаат, особено ние што се, да речем, повеќе што летаат почесто, а тие што се дојдени од не знам од каде, од цела Европа, сите имаме ние GPS мапи, координати, сите предходно, пред да полетаме, ја вчитуваме таа рута, што ни е зададена за денот, и сите ја следиме таа рута. И кој прв ќе ја помине таа рута, тој е победник за денот. Си бил дел од многу европски првенства, си учествувал и на светски куп, но она што е за пофалба што морам да го истакнам во разговорот, тоа е прелетот од Скопје до Охрид. За колку часа, Александар? Преку Бевчани? Преку Бевчани, да, преку Георгија. Без проблем лета до Охрид. Да, значи во 2007 јас и еден другар летавме од Скопје, значи полетавме од Ворнос, летавме во Охрид и многу луѓе не прашуваат како може тоа. Значи може, параглајдерот е така направен, значи со него фаќаш висина, па искористуваш како должина на крај, ја претвораш. Многу вака едноставно звучи, не знам во пракса како. Тој лет исто да потсетам да кажам дека го повторив во лани, значи од 2016 година во септември, тогаш сам си летав. Сам си полетав и договорени бевме со сопругата, баш дојдеме до Охрид и ја викам ја ќе тргнам Летавте со параглајдер? Не, ја викам ја ќе тргнам со параглајдер, па ќе видиме до кај ќе. Временски од Скопје до Охрид со параглајдер? Да, 3,5 сати. 3,5 часа. Да, 3,5 часа. Да речеме, нели со кола е тоа 170 километри, да кажеме. Воздушна линија не е 170, ама е 110, да кажеме. По волноста не плаќаш патарини, пари за бензин? Не плаќаш патарина, да. Само водичка си имаш со тебе. Бидејќи спомна сопругата, во стресце твоите блиски кога си во воздух? Не се за тоа што сите ги имам земено со мене да летаат, да испробаат, да знаат дека тоа е нешто, не е толку страшно. Внимателно те следи и Дамјан и ти создава притисок некој надпревар на кој што можеш да го одбраниш. Шутот кој што значи победа, кој што значи пласма на некој надпреварување. Што размислувате во тие моменти кои што се клучни? Целата јавност е перена во вас. Дали Шишковски ќе го одбрани ударот на, не знам, французинот кој што вреди 100 милиони евра? Па не, тоа е на секој надпревар да се концентрираш дали играш против Франција, дали играш против, да не потценам било каква екипа,
концентрацијата мора да е иста, бидејќи и на лесната топка некојаш може да влезе во голот. Мора да си 100% сконцентриран, а притисок немаш бидејќи си влезем во играта, како да кажам. Тоа е секунда, секој сака да одбрани, сега некојаш може да не одбранеме, така да... Зошто стана голман? Сите сонуваат да станат напаѓачи, да даваат голови, да асистираат, да бидат со 10 на грбот. Зошто се реши да станеш голман? Добро, ја кога имав 9 години, прво се запишав напаѓач бев, така да тренирав. Насмевката те издава дека беше само на 9 години напаѓач. Да, на 9 години тренирав пола година тогаш и малце имав, прекинав да тренирам година дена. Не одев редовно на тренинзи. И потоа мајка ми беше инсистираше, она секој ден ме носеше на тренинзи, ме чекаше и она од тогаш почнав голман сакав, како помал. И така продолжив. Година по година и Целиот успех се останав голман. Дамјан го должи на господјата Шишковска, Да. значи. Секогаш е така. Мајката е секогаш во право. Тој бил напаѓач за да научи каде сака да напаѓа за да може да брани. Потребно е да тренирате многу и кога се однесува на вашиот спорт, Кај нас треба многу летачка кондиција, се вика тоа да бидеш како едно со параглайдерот, затоа што ако знаеш колку мили имаш поминато во воздух? Па, мислам дека околу 1500 сати во воздух, да речеме. Не се рачуна по километри, него во сати, да речеме, во воздух. Битно е да се чувствуваш како едно со параглайдерот, да бидеш затоа што на тој начин се фокусираш на рутата и на тоа што треба да направиш, а во спротивно ќе се занимаваш со параглайдерот и нема да можеш комотно да леташ. И какво е чувството додека се лета? Па сум пробал многу пати да објаснам, мора да пробате, така да покрај тоа што летам и професионално, да кажам, летам и тандем. Така, да тандем летови, така да да. повелете. Јас добив и покана да се пофалам трио за тандем или летови. Дуо. Може да Но- струваме и трио, да. Не, јас не знам како би можела да го преброда мојот страв, така да не знам. Сега за сега останувам Сосема доследна различно. на Кога тоа ќе се- дека не можам. Кога ќе се погледна од зграда, и јас кога гледам од зграда, од високо ми е страв. Меѓутоа вака и на 4000 метри да се искачам не ми е. Се искачувате на 4000 метри? Па да, и мене рекордна висина ми е 4000 метри, баш нешто 3900 и нешто во Ти се Македонија. случило некогаш да ја промашиш целта, рутата? Рутата во нашата, да речем, дисциплина, има една дисциплина што е прецизно слетување, тоа не се надпреварам во таа дисциплина, а рутата се случува да ја промашиш ако нешто имаш лошо уцано во инструмент, некоја лоши Да те координати. пати паника во еден момент дека нешто се случува? Да, постои ли ризик во параглайдерството? Постои да? ризик толку колку Од што што сами ќе го зависи тој? креираме, од нас зависи. Од нас. Например, секој треба да лета со опрема што е соодветна за негово знаење. Ако не е добро времето, временска прогноза, најдобро е да се седиме дома, да не летаме. Сепак ние одлучуваме на крај дали ќе одиме да летаме или не. Добро, ти си исто така инструктор за летање, така? така. Да гледаме дел од фотографиите кои Да, што ги се гледаме направени. фотографите, навистина се прекрасни, морам да признам, многу убава вака изгледа. Да, па си Кога уживаме го кога гледаш летаме. ова? Убаво е да се сподели таа пасија со некој друг, да едноставно да измамиш насмевки од луѓето. Кажи ми, што се треба да знае еден почетник кога за прв пат се соочува со ваква нешто? Која е стартната височина за полетување? Почетник, прво години, да речеме, ако може и деца помлади да се почетници од 10 години, па Навистина? како вика, до 7 до 77, ништо посебно не треба да се знае на почеток, едноставно да има добра физичка припрема кандидатот што сака да учи, да има желба, да биде послушен кон инструкторот, бидејќи не е некој спорт кој што може така... Специфичен спорт е во секој специфичен случај. спорт е, една грешка може многу да И значи. да има помалку од 0,12 тони. Да. Да, па за 120 патници килограми. препорачано е да не бидат над 120 килограми, бидејќи толку трпи параглайдерот. Не дека ќе се скине. Потребна ли е таа лекарска проверка однапред да се направи за да се утврди за здравствената За состојба? луѓе што летаат во тандем, што сакаат да летаат, не треба некоја посебна припрема, едноставно да знаеме дека се во добра општа здравствена состојба, а луѓето што, значи, кандидати за пилоти, што Така. сакаат да станат пилоти на параглайдери, треба да поминат. И тоа доста ригорозни, да речем, подготовки, малтene како за пилот на авион. Зошто ве нарекуваат семејство репрезентација? Па семејство бидејќи има некоја хемија меѓу нас играчите, сите се гледаме како браќа еден за друг, гинеме на теренот и надвор од теренот. Има одлична атмосфера
Кој е најзабавниот во целата таа група на фудбалери? Кој е задолжен за создавање позитивна атмосфера? Шишко и Аврамовски. Јас и Аврамовски. И Даниел Аврамовски. На кој начин ја таа атмосфера? Па си имаме свој начин сега. Не знам како да опишам. Како ги опуштате со играчите? Па секако Да нема нешто трема ги пред каже, обично надпревар, да ние се- највеќе зборуваме, така да Аха. за атмосферата сме, можам да кажем и главни. Ама кога е играта во прашање и тренинзите, од тука нема бегање, едносмерна е улицата која што бара да ја возите Благоја Милевски, селекторот. Па добро, и можам да кажам слободно дека и селекторот Благоја Милевски, кога сме во хотелот или немаме некоја активност, и он е со нас како другар. Си правиме муабет за нормални работи, али кога сме на теренот, максимално сме фокусирани, дисциплинирани. Кога тренираме, кога се опуштаме. Имаме и инсерти изјави од денешното дружење со репрезентативците до 21 година. Ке ги слушнеме Давид Бабунски, некои го нарекуваат новиот јапонски цар, затоа што почна многу добро, одлично во Јапонија, во тимот на Јокохама. Тука е и селекторот Благоја Милевски и голманот, репрезентативниот колега на Дамјан, Игор Алексовски. Еве како беше на комплексот Петар Милошевски во Скопје. Па секако дека насмевките на овие дечиња што се моментално на теренот тука не значат многу и доказ уште еден во многуте дека го препознаваат позитивното, го препознаваат позитивниот дух кај фудбалерите и мислам дека треба да го задржиме само тој правец и да останеме сите онакви какви што сме до сега. Мислам дека створивме една многу голема работа за македонскиот фудбал. Сега имаме нова цел, да идеме на европско, да докажеме дека стварно имаме квалитет и нашата, као што кажавме, нашата цел ќе биде да направиме и таму нешто големо. Ќе дадеме максимумот на секој наш надпревар, да ќе дадеме се од себе со нашата тимска игра, со нашиот дух, дека ќе има изненадување и таму, верувам во тоа, па ќе видиме. Па нормално дека имаме респект кон тие репрезентации, но сето тоа ќе заврши кога ќе излеземе на терен со нив, бидејќи ние исто така и во квалификациите имавме тешки противници како со Франција, со Шкотска, со Украина. Имавме респекти за нив, меѓутоа кога излеговме на теренот едноставно се губи тој респект и се носиме со сите. Ете, ги слушнавме Милевски, Давид и Игорче, репрезентативните колеги на Дамјан во Полска во јуни, на 17 ни е првиот надпревар против Шпанија, па следува Португалија и на 23 последниот против Србија. На хартија групата е екстремно тешка. Шпанија, Португалија, Србија. Па, чим си на европска нема слаба екипа. Сите екипи се недобрите 12 се таму. Ве доживуваат поинаку вас по пласманот на Европското првенство? Чувствувате дека имате поголема почит и во јавноста и во клубот во кој функционирате секојдневно? Да. Имаме нормално и од клубот, само што се пласиравме, сите играчи со тогаш ни честита и уште не држи, можам да кажам, таа еуфорија. Има, пак не е мала работа на европско да се пласираш. Апсолутно не е мала работа на Европско. Воопшто не. Александар, каква е заинтересираноста за параглайдерство во нашата земја? Па, се поголемо. Значи, на луѓето се повеќе им недостасува нешто... Адреналин да направат, нешто да излезат од онаа дневна рутина, работа, дома, обврски и секогаш сакаат нешто... Кое е ваше најомилено место за полетување? Најпогодно место во Македонија? Па најпогодно. Има многу места, секој, да речеме ние ако сме од Скопје, ние најчесто одиме на Водно и на Скопска Црна Гора, што не значи дека е најдобро место, да речеме луѓето што се Пелагонски регион, при Ребитола, си одат во Крушево, таму си живеат,
тетовчани седат на попова шапка, меѓутоа ние доста често знаеме и на секаде во Македонија да се гружиме организирано, да одиме заеднички да летаме на... Организирате доста чести вакви активности, претежно за викенд. Вчера бевте на Скопска, Така, Црна Гора. И вчера бевме на Скопска, Црна Гора. Денес дојде кај нас во емисија, инаку требаше да видиш каде. Да, требаше да летам наводно со другарчињата. Можеше да слеташ овде директно. Да, сакам, меѓутоа ми беше страв да не задоснам, па ете. Колку е скап тој спорт? Па доста е скап, меѓутоа најдобра варијанта е да се купи целата таа опрема и да се обновува редовно, да речеме да се продаде истата, па потоа да се обновиш и така понатака во континуитет, затоа што истата се троши како би ја споредил со автомобилски гуми, да речеме, колку повеќе се вози, толку се троши. А дури да не се возат нели гумите, ако седат во гаража, да речеме, пак се трошат, бидејќи едноставно скрутува материјалот, така и параглайдерот. Тогаш е подобро почесто да леташ, отколку да ти се иде параглайдерот. Така, значи ако веќе имаш во параглайдерот, гаража. треба да лета. Кој предел од Македонија е најубав од птичја перспектива? Па според мене цела Шар планина. Почнувајќи од Љубота на најсеверна точка, па се до Јабланица, до хотел изгрев таму Струга, цел тој масив може да се лета со сати. И практично е бидејќи со автомобил може да дојдете до почетната точка и потоа да се кренете па и на 4000 метри. Да, значи ако полетуваме од Шар планина, од Попова шапка, одиме со автомобил негде до скијачките терени, таму се паркираме, се дружиме, се местиме да сите со парагледерите, полетуваме и кој до кај ќе стигне така. Колку следиш фудбал? Па следам. Не, кој знае колку, ама следам. Најдобриот клуб во Европа? На 8 август ќе го крене овој трофеј во Скопје на националната арена. Имате фаворити? Ја за Барселона најувам, така да. Како се извадивте со Париж Сен-Жермен, пријателе, од Да, Мислам дека Ептен се освоим. извадија, Ептен. Мислам дека ќе освои Барселона, чим се извади со Парис Сен-Жермен. А кој ти е омилен голман? Од кога најмногу крадеш условно финти, бидејќи постојано веројатно ги следите низ видеоанализа и моментите на Буфон. одбрани на противниците. Буфон, Поим за голман, да. а не брани за Барселона. Барселона всушност никогаш не ни имала класа на Класа, голман, да. ја? Буфон ми е исто, Дегеа, Виктор Валдес ми беше исто. Јас сакам повеќе голмани што играат со нога, така да. Да не им биде здодевно, да Да. не ти биде здодевно на една точка. Тие ми се најомилени. Ви се качи цената со пласманот на Европското првенство кога е во прашање трансфер пазарот, ти си во работнички, ама веројатно има понуди за да заминеш во странство. Па нормално дека ни се качи, сите чекаме да го одиграме тоа европско првенство, па после секој од нас се надевам дека кариерата ќе му уште во понагорна линија, така да секој очекува трансфер да направи. Убава победа остваривте вчера против Силекс во директна битка за третото место кое води во европските купови, 2-0 и по релативно долго време застана на голот на работнички. Имаше трема? Не, немам. На кој начин ве опушта тренерот во работнички тренерски? На кој начин не опуштам? Не знам. Имате ритуали пред да излезете на надправа? Немам. Се спремаме најнормално. Состанок, формација, само што играме, како играме и тоа треба да го прикажеме на терен. Така да вчера, после подолго време, застанав на голот, така да задоволен сум од моето издание и се надевам дека формата ќе ми оди во нагорна линија за да бидам што поспремен за европското првенство. Тоа е најбитно на крајот. Тоа е најбитно. Така, и можеме да ги погледнеме головите, ми се чини, од прва лига. Аха, Да. ги имаме од Да, ги имаме, така. 23-тото коло во македонската прва лига. Вардар и Шкендија запишаа победи. Работнички славеше со 2-0 против Силекс. Внимавајте на погодокот на Силјановски. Рекоа од соблекувална погоди Горан Силјановски за водство на Работнички против Силекс од 1-1. Победа одигра 1-1 нерешено против Шкупи на стадионот Могила во Прилеп.
Екипата на Работнички оствари значајна победа во трката за третото место на првенствената фудбалска табела, кое што овозможува настап во европските купови на лето. Работнички на домашен терен го победи Силекс со 2-0 во дуелот од 23-то коло. Двата гола романтичарите ги постигнаа во второто полувреме. Со гол од огромна далечина Горан Силјановски во 59-та минута погоди за почетното водство на Работнички, само 7 минути подоцна Суовца Хити стрелаше за конечните 2-0. Во прилог на Работнички оди и поразот на Пелистер од 2-1 од Ренова и со тоа скопскиот состав сега е во предност од 3 бода пред Пелистер. За Работнички ова беше 12-та сезонска победа наспроти 6 порази и 6 нерешени исходи. За Силекс ова беше 6-ти неуспех сезонава. Актуелниот шампион и лидер на табелата Вардар очекувано лесно се справи со предпоследно пласираната на табелата Македонија Ѓорче Петров. Црвено-црните на гостувањето забележаа висока победа од 5-0. Попов и Хамбар Џумјан постигнаа голови во првото полувреме за 2-0 за Вардар на паузата. Барсегјан, Блажевски и Спировски беа стрелци во второто полувреме за новиот триумф на Вардар, 16-ти оваа сезона. На 10 минути пред крајот на средбата Македонија имаше можност за гол, но Гачевски го одбрани ударот од белата точка на Аломеровиќ. Вице-првакот Шкендија славеше со 3-1 на гостувањето кај Брегалница. Ибрахими, Абдурахими и Алими беа стрелци на головите за тетовскиот состав, Здравков го постигна голот за Брегалница. Ренова го прекина постот од 3 надпревари без победа, триумфирајќи над Пелистер со 2-1 на домашен терен. Победа и Шкупи одиграа 1-1 на последниот надпревар од 23-то коло. Домашниот фудбалски шампионат во следниот период ќе биде во мирување поради активностите на двете најдобри фудбалски репрезентации. И самиот Силјановски како да се чудеше како успеа да постигне таков ефектен еврогол против Силекс на националната арена. Запишавте убава победа, сега серијата е со Вардар па со Шкендија, двата најголеми ривали на Работнички. Па ќе биде тешко, како што кажавте вие, значајна победа, бидејќи малце можам да кажам дека полесно се дише. Нашите клубски амбиции се излез во Европа, така да со овие 3 бода завршивме голема работа. Сега преостанува дерби над преварите, така да според мене ние дерби над преварите ги играме подобро него со послабите во наводници екипи. Така да дерби над превари они играат отворен фудбал и полесно е за нас напаѓачки играме, па кој има повеќе среќа да ги искористи шансите ќе победи. Ќе видиме, Вардар и Шкендија се најтешките ривали во македонското првенство. Бане, го следиме италијанското калчо, серија А. Таму имавме еден надпревар кој што заврши, Наполи славеше против Емполи со 3-2 и веќе 3 гола, ако не се лажам, по 30 минути во Италија. Така е, класично некако италијански злате, а и гледачите може да забележат малку голови досега на надпреварите кои се играат од 15 часот. Значи, пред крајот на полувремето Болоња Киево е 0-1, Кротоне Фиорентина 0-0, Самдорија Јувентус 0-1, од она што можам да го видам во живо кога надвор од студиото Самдорија постојано напаѓа, но Јувентус е одличен во одбраната. Каљари Лацио 0-0 и Аталанта Пескара 1-0 за сега. И тоа е конечен резултат од првиот дел. Од 18 часот ќе потсетам уште еднаш Удинезе Палермо. За Палермо повторно е најавен во стартниот состав нашиот Илија Несторовски и Александар Трајковски. Според последните најави од Италија би требало да биде на клупата за резервни играчи. Рома во Рим го пречекува Сасуоло. Ке погледнеме што се случува и во Шпанија. Леганес Малага завршија 0-0, од 16:15 Атлетико Мадрид Севиља играат, од 18:30 Спортинг Хихон Гранада и Депортиво Ла Коруња Селта Виго, а од 20:45 Барселона Валенсија. Тоа е еден од најинтересните надпревари викендов во Шпанија. Барселона има -5 во однос на екипата на Реал Мадрид и се надева на победа и се надева на доближување во англиското фудбалско првенство. Манчестер Юнајтед веќе запиша 3 бода од мечот со Мидлсброу, славеше на гости со 3-1. Домашниот тим ќе се бори до крајот на сезоната за опстанокот во лигата. Тимот на Моринјо баш и нема некои резултати со кои може да се пофали оваа сезона, далеку под очекуваното, ако може да се заклучи така. Во моментов 33-та минута Тотенхем
води против Саутемптон со 1-0. Од 17:30 се игра дербито Манчестер Сити против екипата на Ливерпул во Бундеслигата. 18-та минута на мечот Майнц Шалке 0-0. А Борусија Менхенгладбах го пречекува шампионот Бајерн Минхен од 17:30. Ако победи Бајерн Минхен, а е за очекување, би можел уште од сега да го прогласиме за старо нов шампион, бидејќи има во моментов 10 бода предност во однос на Лајпциг и со нови 3 бода тоа ќе биде 13. Според она што го покажува Лајпциг во последните неколку кола, почнува да влегува во резултатска криза и она што се однесува на Франција, КН Монако на полувреме 0-1, Монако и Пари Сен-Жермен се во мртва трка за шампионската титула во француското фудбалско првенство. Од 17 игра Дижон и Сент-Етиен, додека Пари Сен-Жермен го пречекува Лион од 21 часот и тука се очекува да биде и тоа како интересно и неизвестно. Ете, злате, тоа се резултатите за сега актуелни во топ 5 првенствата. Да, една информација од тенисот, која што веројатно ќе ги интересира гледачите. Швајцарско финале ќе има во Индиан Велс, Федерер против Вавринка. Ќе видиме кој ќе биде подобриот на Мастерс турнирот во Индиан Велс. Ние сме и понатаму во друштво со Дамјан и Александар. Александар, кој е најпрестижниот трофеј во вашиот спорт? Најпрестижниот да си светски првак или европски првак. Колку се борат за таа титула на европско првенство, например? Па на европско првенство се надпреваруваат 140 пилоти, меѓутоа тие 140 пилоти се филтрирани од 50.000 пилоти, така да филтерот е голем. Прво треба да станеш државен првак за да учествуваш на европско Па првенство? треба да имаш учествуване на превари каде што учествувале добри пилоти, па во таа конкуренција да се има одреден добар резултат, па таму одиш на друго нешто, како скалила некој. Со Македонија тоа го немаме проблем, бидејќи имаме такви пилоти. Македонија можам да кажам дека со оглед на тоа колку е малце познат спортот, Македонија многу високо котира, да речеме, во овој спорт. Сме биле и 13 во светот, така што тоа е нешто. Се надеваме со и со фудбалската репрезентација да коментарите во Хрватска пред неколку години. Е така. А фудбалерите се Младите можеби ќе повторат успехот? не, веќе се пред вас. Меѓу Колку има најдобрите таму? 12. Така да. Има. Сме биле и домаќини на европски првенства под Да, Крушево поточно. Крушево, да, лани беше европското првенство и да најавам дека Македонија 2019 ќе биде домаќин на светско првенство. Одлично, Светско тоа е добар првенство податок, во да. параглайдерство. Тоа е. Тоа значи дека Колку целиот земји- воздушен простор ќе го окупирате во Македонија. Па да, кога се одржува такви надпревари, организаторот во договор со контролна кула на аеродромите во Скопје, во Охрид, се договараат кој кај сме да лета, Инаку, кој не сме. ако сте дневно, например, на условно излет, не мора да го пријавувате вашиот мора. лет. Тоа е задолжителна процедура. Па дури ако се семнувате од водна. Да, дури одводно и дури ако немате намера да одите некаде далеку, значи дури едноставно за обично спуштање со параглайдер треба да се најде. Одводно, каде слетувате? Одводно, да речеме, од дефолтно слетување На ние, да полјаната речеме, во Расел. не имаме или во Нерези, или тука слетуваме на Александар Палас. Преку град прелетуваме и слетуваме на Кеј. Супер. Дамјан, на 24 и на 28 не очекуваат два контролни надпревари против Црнагора и против Бугарија. Вие не навикнавте на победи. Оваа репрезентација нема пораз од првиот квалификацијски против Исланд. Тоа се многу надпревари, да е Боже така и да остане. Се подготвувате исто како да е важен квалификацијски надпревар? Збориме сега За пријателските со Црнагора и со Бугарија. Добро, со Црна Гора играат фудбалери што се под 21 година, што имаат право за новата генерација, а ние сме повикани со Бугарија. Така да мислам дека селекторот Благо Милевски ќе знае добро работата, дека ќе ги спреми, ќе им вметне еден победнички дух и тој дух ќе ги води низ пријателските надпревари сега и низ квалификацијските надпревари. По завршувањето на Европското првенство, веќе вие немате право за настап во таа репрезентација и целта за сите во таа селекција ќе биде место во најдобриот тим. Па можам да кажам дека веќе
голем дел од фудбалерите добивме шанса во селекцијата, млади сме, тешка е групата моментално во селекцијата. Ја бев на 2 надпревари на клупата со Италија и со Израел. Одигравме добро, но немавме, можам да кажам, спортска среќа. Се надевам дека во овие 6 надпревари колку што станува, дека малце ќе имаме и среќа и дори на 24-ти со Ликвенштајн ќе тргнеме со победа и Кој има најсилен удар во таа ваша репрезентација? чека да размислам. Даре Велковски и Енис Барди. Барди кој што постигна ефектен гол против Да. Шкотска на надпреварот кој значеше Енис пласман. Барди и Даре Велковски. Очекувате да некој од таа генерација да направи светска кариера? Од тие фудбалири кои се во тоа друштво? Очекувам. Искрено, секој има големи амбиции, затоа и тренираме. Амбициите на секој му е да одигра, да направи врна кариера и се надевам дека со Европското првенство ќе ни помогне на сите поединечно да се продадеме Кога ќе во му го големи. посветиш тоа европско првенство? На мојата На мајка. мајка, така, знаем дека ќе каже така. Нормално така. Секоја победа и се што ќе направам во животот и до сега што правам посветувам на мојата мајка. Продолжи. Убаво е родителите да слушнат како размислуваат нивните деца. Александар, вашата идеја во вашиот клуб е да им докажете на сите оние кои што имаат страф со летање дека е многу едноставно, многу е лесно и притоа многу забавно. Може и да правите фотографии во текот на летањето, така да ништо не е страшно. Па добро, ние ги повикуваме сите оние што се љубители, да речеме, на адреналин, да дојдат да летаат со нас, а не ги тераме со сила, ако некој едноставно не сака или му е страф. Не се обидуваме да го Така, да. Со сила не, но тие кои што ете имаат желба. И самите гледаат и по фотографиите дека тоа е забавно, дека е интересно, после ќе си ги разгледаат самите фотографиите, па споделуваат со другари и се повеќе се шири спортот, да кажам. Сте имале разни интересни случаи? Интересни случаи, многу. Еден куп да се надоврзам на неговиот разговор преска, кога за автограмите беше интересно. Јас летувам, да речеме, непланирано во едно село, близко до Македонски Брод и се набираат дечиња стандардно, нели, некој слета од небото, падна, не знам што. Така, да. Да се сликаат, нешто доаѓаат на ке мене, јас се местам, окей, ќе се сликаме и мене ми викаат да се трнам. Они сакале со параглайдерот да се сликаат, не со мене. Така што има многу Така, јас За паметам многу- како дете и мене ми биле многу интересни сите оние параглайдеристи кои што се симнуваат галичица директно на плажата на Охрид, додека сум летувала во Охрид, но и од тогаш онака било навистина убава гледка да ги видиш, но ето стравот си го прави своето, така да. До ден денес не сум се решила за Кога ќе се такво нешто. одлучите, повелете. Имаме отворена покана. Така, јас ви благодарам многу за одвоеното време што дојдовте и бевте наши гости во емисијата Индирект. Да се видиме повторно. Благодарам. Така, ние можеме да продолжиме понатаму. Знаете, следуваат вестите, останете со нас до крајот. Тука ги испраќаме првите гости, но ќе ги дочекаме останатите. Следува вториот блок од емисијата Индирект, но како што кажав претходно, проследете ги вестите заедно со нашиот колега Иван.